Посакувам новата година да биде време на исчекор кон траен светски мир, потпрен на меѓународното право и на меѓународните институции. Сакам ние да се вдомиме во Европската Унија, решени да живееме во амбиент на владеење на правото, демократија, економски просперитет и здрава животна средина. Со право можам да кажам дека 2026 година ќе биде година на раздвижување и година на преобразба. Година на раст со реализација на значајни инфраструктурни проекти. Година на економско зајакнување со нови инвестиции, поддршка за стопанството и отварање можности за работа и развој. Година на политичка стабилност во која институциите ќе функционираат појасно, поефикасно и поодговорно. Година на вкупна преобразба на Македонија.